тема која што навистина ќе го предизвика вашето внимание. Јас реков и во самата најава на утринската денеска, посебно повозрасните да бидат така, ќе ги заинтересира и со големо внимание да го следат разговорот, бидејќи нели ја некако помладите знаат да се информираат малку повеќе, информацијата стигнува многу побрзо до нив, а и повозрасната публика некако малку подоцна се приклучи конкретно на социјалните мрежи, конкретно на Facebook, а токму таму се случуваат голем број на измами. Како можете да бидете измамени или што велиме со гостинот да влезете во трговија со луѓе, на кој начин и со ваши податоци? Се разбира тоа во следниве минути, ќе се обидеме да ви го одговориме и со тоа да апелираме што помалку измами да има, а кои што секојдневно се појавуваат на оваа социјална мрежа. Конкретно, бидејќи темата е широка за интернет измами, ќе опфаќаме, нели, дел од оние кои што се поактуелни, но денеска се задржуваме на Facebook измамите, затоа реков повозрасната публика посебно, бидејќи тие се некако побројни, младите да, веќе бараат друга социјална мрежа. Да ве представам и да си почнеме. Господин Божидар Спировски, експерт по информатичка сигурност. Добре ми дојдовте во утрински. Добре ве најдов и благодарам за поканата. Убаво е да секогаш да се апелира, ние сме тука во служба на гледачите, нели, и корисниците на социјалните мрежи, и рековме темата е голема, но ајде да почнеме конкретизираме за социјалната мрежа Facebook. Некако и најбројни се таму корисниците. Дефинитивно најбројни, најголема. Прво, најголема социјална мрежа, некои 2,2 милијарди луѓе се корисници на таа социјална мрежа, убедливо најголема. Како што рековте, една огромна тема се измамите на интернет и јас се надевам дека ќе имаме можност да разговараме и за други сценарија, на пример измами при вработување и така натака со криптовалути. Чисто да ги насмееме, можеби гледачите, инвестирање во слик, во карикатури на мајмуни е дел од измамите по интернет. Не се шегувам, тоа е навистина така. Познати како што NFT се може да смисли човечкиот ум. Но затоа друг пат. Да. Денес би сакал да апелирам до сите гледачи да се обидеме да се бориме да не станеме дел од дигиталната трговија со луѓе. Значи еден малку поинаков термин, трговијата со луѓе е многу страшна работа, но се надевам доволно ударна порака да биде запаметена, тргување со вашите, со вашиот дигитален живот. И во контекст на сето тоа да поминеме, денеска ќе подискутираме точно за еден измама која се случи од петокот до понеделников, буквално свежа, токму како да беше за нашата тема подготвена. Јас ја истражив детално и денеска ќе поминеме низ карактеристиките на таа измама, за да се обидеме да им помогнеме на нашите гледачи. И преку тоа слековито да подобјасниме. Така, режија подготвени ни са фотографиите и некако ќе се обидеме, нели, преку овие фотографии, се надам редоследно ќе успееме да го фатиме редот, за да, нели, таа приказна раскажеме и што всушност сакаме да апелираме и да ви презентираме. Еве вака изгледа, да речеме, одреден пост, конкретно постот кој што бил дел од измамата за која што зборувам. Така. Ова е кампањата, технички реклама за страна на Facebook која се вика Aldi MK и пријатели and friends, кој не се лажам, и која што ветува ваучер од 10.000 денари на 1.000 луѓе кога ќе се отворат продавниците на Aldi MK. При тоа нормално нема ни термин, ни локација, ни кога ќе биде, никада ќе биде, но верувајте, чесен пионерски збор. Да. Вие ќе добиете 10.000 денари, 1.000 луѓе. Груба процена, тоа се некои 150.000 евра само во ваучери. Баш и не сум сигурен дека постои компанија која така ќе ги подели, но добро, вака почна рекламата. И веднаш треба да не биде сомнително, затоа што кој во денешно време толку лесно дава толкава сума на пари на толку многу луѓе, без притоа да наведе никакви податоци, без притоа ништо да не направите. И без притоа ништо да не добие. Така е. А имаше многу вакви кампањи со големи супермаркети кои што доделуваа награди и парични средства и автомобили некои, кога ќе влезете во таков алгоритм, нели, на Facebook, веќе постојано почнува да исфрла ваков тип на постови. Да, тоа е уште една работа на која што и подоцна ќе се навратам. Криминалците, во овој случај измамниците, немаат лош публицитет. Било кој публицитет е добар публицитет. Да. Дури и да критикувате на таа страна, да ја навредувате таа страна, да кажувате дека е измама, вие сте активни на таа страна, алгоритамот на Facebook тоа го смета, еј, добро, оваа страна е популярна и ние се уште ќе ја промовираме. Не влегувајте во замката, меѓу другото, и да коментирате затоа што секој глас е добар глас за таа страна, за жал.
Да се навратиме, не знам дали имаме уште фотографии. Имаме, да. Сега одиме на следната. Споредбата на двете компании и нивните фан страни, на што да внимаваат, нели, во оваа смисла? На левата страна на екранот е лажната страна, Алди МК и пријатели. На десната страна е вистинска страна на Алди Америчка, односно Америчката испостава на Алди. Ке ви обрнам внимание на едно сино знакче покрај називот Алди USA, на кое што индицира дека Facebook го има потврдено идентитетот на оваа организација и дека оваа страна во позадина имало формален процес кој што потврдил дека ова е навистина страна на компанијата Алди. На десната страна, на левата страна во на Алди МК и пријатели апсолутно нема такво ништо. И тоа е прва индикација дека ова воопшто не се работи за официјална страна, туку се работи за некој што го смислил веројатно за 5 минути или помалку. Една работа која што треба да е јасна на нашите гледачи, креирањето на ваква страна е ужасно лесна работа. Буквално се прави за помалку од 5 минути, се што треба да се најдат доволно слики на истиот од истата компанија по интернет да се ископира. Исто што ги прават лажни профили на луѓе, нели? Да, да, ама ова е автомат, буквално автомат го прави ова, така да перфектно е лесно. Жалната работа што со сета ова акција сепак од јас се почнав да ја следам во саботата наутро. Имаше некои 10 следачи, значи тогаш беше тазе, свежо отворена. До неделата вечер имаше 570 следачи. Тоа беа 570 луѓе од Македонија кои активно коментираа, споделуваа, беа активни на таа страна. За жал, најголем дел од нив верува дека ќе добијат нешто. Пари, конкретно 10.000 денари. Ваучери 10.000 денари. Да, така. Но тука јас би апелирал уште нешто. Не секогаш бројот на следачи, фоловерси, нели придружени на таа страница, значи дека е таа вистинската. Затоа што во денешно време се купуваат и тие следачи, и тие лајкови, така што луѓето нека не се лажат ако таа страница има, да речеме, 10.000 фоловерс и следачи, дека е вистинската, дека е на компанијата, затоа што има многу такви следбеници. Легитимитетот не е врзан со бројот на следачи. Така е, тоа сакавме да потенцираме, нели? Добро, одиме со следна. Приказната продолжува конкретно за ова, од каде ќе извлекуваме поука, нели? Следна фотографија, на што да се обрне? Е, ова е веќе малку, можам да кажам, напредно ниво на измамата. Ова веќе отишло до таму да веќе се објавуваат и добитници, добитници. Значи, ќе се сетат гледачите дека постојат и реклами на нашите телевизии на кои што се споделуваат изјави на добитници на награди. Мислам дека неколку македонски компании веќе го користат тој принцип, но тоа се живи луѓе кои што стојат пред камера и разговараат и покажуваат што добила. Во овој случај се работи за некаква фотографија на женско лице. Не знам дали имаме повеќе, но имаше многу интересни повеќе. Прво беа индивидуални лица, потоа се појави еден брачен пар и покрај нив стоеше некакво лично име, нормално презиме нема никаде, и се тврдеше дека ова се добитниците на овие 10.000 денари, со тоа дефинитивно се обидуваа да го зголемат легитимитетот на оваа реклама. Мислам дека ова е последна направена фотографија, но на што да внимаваме кога се кај овие фотографии? Кај овие фотографии, прво да кажам, има уште една, да, ова може би на крајот ќе искоментираме, но за фотографиите. За нашите гледачи, ова не се вистински луѓе. Ова се фотографии генерирани од вештачка интелигенција. Не можат веднаш да се препознаат на прв поглед, но со малку внимание... Извини само, реже, вратете за фотографијата со господјата, за неја зборуваме, нели? Таков тип на фотографии, што навидом изгледаат како вистински луѓе, но изработени од вештачка интелигенција. Да, или може би премонтирано нешто, фотошопирано. Да, во овој случај дури и работата со Photoshop денеска е премногу скапа. Вештачката интелигенција ќе изгенерира оваа фотографија за помалку од една минута. Иако изгледа сосема нормално, има мали артефакти кои што најчесто при поголемо внимание ќе се забележат. Например, левата и десната обетка не се идентични. Имаше други фотографии каде што буквално на едно женско лице на едната страна имаше обетка, на другата страна имаше само делче од обетка, како да е скршена. Значи, а зашто се добри оние детски игри погодија разликата? Е, супер, најдете ги 10 разлики, победи двете фотографии. Еве каде ќе ви користи. Одлична работа. Брачниот пар исто имаше кои чудни артефакти, кошулата на мажот на брачниот пар изгледаше како да му се изгубени копчињата за мачкани беа. Да. Значи, има ситни артефакти, нешто, но во големата слика веќе се напредува.
Измамниците напредуваат во моделите на измама и се обидуваат на секаков начин да ги убедат купувачите, корисниците, нешто да направат. Што се обидува да ги убедат нашите посетители, односно посетителите? Најпрво да го споделат гласот, да ја засилат страната. Да. Дайте ни лайкови, споделете со вашите близки, рекламирајте. Добро, така, работа... често се такви рекламите, нели, на самите компании, фирми и кај нас, нели, сите сме сведоци на такви, што не значи дека тоа е измама, но треба да се внимава, рековме во кои сегменти. Секако. Втората работа што ја побараа, што компаниите обично не го бараат, е дајте ни ги вашите имейл адреси. Зошто компанијата, па посебно на Facebook страна, ќе ви ги бара имейл адресите? Има зошто измамникот ги бара, ќе леземе во тоа како објаснување. Но стандардна компанија најпрво ќе ве насочи кон нејзината веб страна, затоа што зошто би го правела тоа на Facebook? Имейл адресата, ако некој треба да се регистрира, треба да дојде на вистинското место кај вистинската организација. И тука би бил апел, освен оние податоци кои што нели во Facebook ги внесуваат луѓето кои што отвараат профил, се што е како активност во Facebook, не треба да додаваат никакви податоци од оно што ќе го бараат, да речеме, одредени фан страни. Општото правило, токму така, општото правило кое тука би го зел како еден од советите за нашите гледачи е, ако не сакате нешто да го гледате на вести во 7 вечер објавено за вас, не го пишувајте никаде на интернет. Токму тоа е правилото. Ако не сакаш нешто, бидејќи се што ќе ставите на интернет, никогаш нема да биде заборавено и забришано. Да. Некаков систем некаде ќе го чува, ќе го запамти, ќе направи слика од него, за век и векова ќе остане. Така да не ставајте нешто, дали тоа било имейл адреса, дали тоа било податоци лични, да, така е. Лична карта, посебно, нели, документи лични, документи, тоа веќе не треба да зборуваме. Без дискусија. Документи, фотографии, фотографии од документи, броеви на документи, никакво такво. Да. Информација, да, ништо. Да. Имавме последна фотографија, така. Уште тоа во контекст на оваа приказна, па потоа ќе се вратиме на другите. Е, последната фотографија всушност е дел од мерките како да се заштитите. И тука ќе направам една аналогија, малку ќе излезам од стандардната технолошка тема, како пример да речам, кој што е поблизо до нашите повозрастни гледачи. Замислете сценарио во кое што сте го изгубиле клучот од дома. Едноставно сте го изгубиле, некаде го нема. Некој го нашол тој клуч и постои некаде некој куп на клучеви, ама никој не знае чии се, нити што отворат. Само постои куп на клучеви. А вие потоа одите на медиум и објавувате дека клучот со серијски број 1, 2, 3, 4, 5 ја е мој, а јас живеам на адреса Илинска 1. Да, имам ја ова. Наеднаш, колку мина луѓе ќе отрчаат да видат да не случајно во тој куп на клучеви постои клучот 1, 2, 3, 4, 5, 6, да го земат и да се обидат дали се уште отвора бравата на Илинска 1. Зашто ја давам оваа аналогија? Ви ги побараа, односно им ги побараа имейл адресите. Просто една тажен факт во нашиот живот, на сите нас, ниједен од нас не менува лозинки. Еднаш сме ставиле лозинка на имейл адреса, на Facebook, на што и да е, никој пат не сме ја смениле, а верувајте, сите ваши лозинки што се ставени некаде на интернет, веќе се истечени затоа што некој некаде е сгрешил на некој систем, и постојат такви купишта со лозинки, бази на лозинки, на кои што некој може да оди да побара и да ги најде тие лозинки. И сега наеднаш овие луѓе им беше побарано да си ги дадат своите имейл адреси, практично да ја дадат адресата која што ќе се упари со клучот, за некој да оди и да го најде клучот. И во тој случај ете го клучот, не сте ја смениле бравата, не сте ставиле нова лозинка, вие отклучија вратата, односно ви влегува во имейл и во вашите податоци со тоа, така е. По страшниот момент, дури и некој да рече, еве, по возрастната публика може ќе рече, јас не користам имейл, ете, живи, здрави, нека им го, користите Facebook. Кога ќе ви влезат во имейл адресата, ќе побараат ресетирање на вашата лозинка на Facebook, тоа ресетирање се случува со порака до вашата имейл адреса. Едноставно, со окупирање на вашата имейл адреса, следен чекор е да ви го окупираат Facebook профилот, да ве исклучат надвор од него и потоа или да го продадат, или да го злоупотребат, зашто можеме и понатака да дадеме многу непријатни примери, но примери кои што се надевам ќе
ќе ги предизвикаат нашите гледачи да размислат. И би сакал, колку можеме нели да го скратиме, ама убаво да го дадеме примерот баш на таа тема, бидејќи колега овде се пожали на тоа и би било убаво. Само што ова со сликата, секако. Бидејќи сликата е важна, сликата е практично препораката, ставете втор клуч на бравата. Mm-hmm. Ова е вториот клуч. Вториот клуч се вика мултифакторска автентикација и значи, сите големи системи го имаат, што значи дека покрај вашата лозинка ќе ве регистрира системот и ќе добиете на ваша мобилна апликација еден број кој што се менува на секој 30 секунди. Аха. Кога ќе се најавите, треба да внесете корисничко име или имейл адреса, лозинка, која ете не ја менуваме, па сите страни ја има, но потоа ќе го побара овој 6-цифрен број, да речеме, нели? Кој што се менува на секој 30 секунди. Аха. Технички, тој втор клуч никој не може да го најде, затоа што клучот е магичен, се менува на 30 секунди. Дури и да го објавите на интернет, по 30 секунди станува. А господине Божидар, на колку време е пожелно да се менува пасворд на мејл, на Facebook и на се она што го користи? Може би не е добро да се менува, добро, но треба секој ваш сервис да има различен пасворд. И бидејќи тоа е тешко, да немаме и за се. Да, не е исти клуч за сите браки. Да. Наместо, бидејќи тоа е тешко, она што го препорачувам, ако сакате, имајте исти клуч, ако ви е тешко да чувате многу клучеви, но имате втор клуч, кој што сам се менува на секој 30 секунди. Mm-hmm. И овие, како што гледате на сликата, сите оние броеви се различни. И цело време ќе бидат различни. И кога сме кај пасвордите, односно, нели, она што вие си го креирате како пасворд, нека биде малку покомплицирано. Дефинитивно. Биде... Само име или 1, 2, 3, 4, 5 или 6, 0, за вас да ви биде поедноставно. Денот на раѓање не ви е добар. Не е добра лозинка, опција. Да... Имињата на вашите деца не се добра лозинка. Да, да. Името на вашето домашно милениче не е добра лозинка. Да, и така натака. И нека биде покомплицирано. Со мајмунче, тараба, голема, мала буква, нели? Сето тоа е потешко да се пробие. Ајде се навратиме колку можеме на ова. Интересна и таа тема. Да речеме, пробивање на Facebook, крадење на Facebook профил. Так. Споменавме на кој начин може да дојде. Многу луѓе се жалат. Значи, голем е процентот на луѓе на кои што им се украдени, им биле украдени профилите, да, на кои што имало несоодветна содржина, безобразна порнографска да, и така да, натаму, да, реклами се користат за се и се што, и на кои што им биле изнудувани пари за да им биде вратен. Има и случаи такви. Да, да, да. Значи, у цената, што ќе се случи, ете, не ми е важно. Јас не сум важен на интернет. Многу погрешна работа. Вие не сте важни. Вашиот дигитален идентитет, колку и да не е важен во некоја голема слика на работите, носи профит. Има купувач за него. И ако некој ви го земе, има безброј начини, буквално како трговија со луѓе, да заработи од вашиот дигитален идентитет, да станете дел од дигиталната трговија. Да поедноставиме во денешно секако македонско време. Да, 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 апсолутно. Секој гласач е битен на избори, така што и секој профил и податок е битен. Добро. Во интернет светот. Некако така повеќе ќе на разберат. Но, практично каде ќе ве заболи? Каде ќе ви чини пари и ако не ви чини пари? Ќе ви го копираат некој профилот. Дали ви вредат фотографиите кои се во него? Вашата, ако да речам, сеќавање на важните работи од вашиот живот, кои што најчесто стојат само на Facebook. Имав колеги кои сте, да речем, од помладата генерација, кои велат, па мене се ми е таму. Јас не можам сега да си влезам фотографиите од детето која било бебе да си ги извадам. Mm-hmm. Пример, може би боли, може би не, но колку се луѓето може би по возраст имаат по големи сеќавања, повеќе ќе ги боли. Има ситуации каде што профилот еднаш окупиран е употребен за да се убедат пријателите да им позајмат пари. И потоа, нормално тие пари одат некада на некоја банкарска сметка, добар ден, добар ден, да ми ги вратиш парите, кои пари? Бруката и срамот и објаснувањето дека вие не ги измамивте вашите роднини и пријатели е бескрајно поголема од цената на напор за ресетирање лозинка или чување подобра лозинка, било што. Едноставно, ова е многу лесен начин да ве злоупотребат. Продавањето на вашите профили, праќање на вируси кон вас или праќање во ваше име на вируси или избави на вашите пријатели, исто така многу честа работа. Го спомнавте, препраќање на други кампањи, пирамидални шеми, безброј овакви сценарија кои што директно може би нема да ги заболи нашите гледачи, но кога лично ќе ве заболи оној личен елемент на
исклучен сум од собственото сеќавање, исклучен сум од собствените контакти и јас ги навредив, односно мојот профил е злоупотребен за да им наштети директно на моите луѓе, на моите блиски, што е многу честа ситуација. Ви веруваат луѓе, вашите пријатели ви веруваат. Ќе пратите порака и ќе кажете: "Немам 10.000 денари, треба да си купам леб." Ќе ви прати некој. И после ќе дојде и ќе рече: "Што направивте?" Па јас не ви сум добил ништо ваку, па јас не сум го видел ова и така натака и така натака. Срамот, непријатноста, недувањето. Не само тоа, ја споменав и нели неадекватни содржини, безобразни значи, содржини. Тоа е исто така. Кој што ги имаш, а не си свесен на профилот, а луѓето ги гледаат. Посебно ако се работи за лице кое што има некаков повисок медиумски профил. Дали е тоа водител, новинар, лице познато во јавноста, може би менеджер на компанија. Најнаш ако се истурат такви злонамерни, малициозни, навредливи содржини, расистички содржини, било што, неговиот легитимитет како физичко лице паѓа драматично и е многу тешко, ова се случувало, значи на новинари од светска класа да им влезат на Твитер профилите, да им го направат тоа. Луѓето беа она канцелирани, буквално никој не сакаше да разговара со нив. После додека се објасни. Ау, значи позната е ситуацијата, не знам, се уште не сум следел македонски новинар. Веќе се мачи со години, ако не се лажам, да излезе. Мислам и на минатото гостување го спомнавме тоа како пример. Фейсбук профилот му е земен, не може да си го врати. И се продаваат криптовалути преку него. Да. Што може да се преземе? Дали можеме да се обратиме за оваа проблематика? Или едноставно немаме спас? Значи, треба малку повеќе да... Така. Да се обезбедиме пред да дојде до... Јас многу би апелирал на превентива. Многу би апелирал на превентива. Значи, тоа ни е целта на разговорот. Ако е нешто, правило кое што треба да го практикувате, ако е премногу добро да биде вистинито, не е вистинито, лага е. Значи, од тоа дека доаѓа Алди и ви дава 10.000 денари преку било која друга такво ветување, сето тоа е лага. Не наседнувајте, не се вклучувајте во разговорот, тоа е првото правило. Не ги давајте информациите, веќе го спомнавме. Ништо што не сакате да биде за вас видено на вести, не го кажувајте. Да. Ако стасаме до ситуација дека веќе е злоупотребена информацијата, за жал, една лоша вест, немате многу опции за средување на ситуацијата. Јас сум сигурен дека нашите власти, полиција и суд ќе ве слушаат. Но не можат многу што да направат, бидејќи се работи за приватна компанија со седиште некаде во Америка. Тие можат формално да се обратат, но една голема јавна тајна за нашите гледачи е дека вие како корисници на Facebook не вредите многу за Facebook, бидејќи вие, од вас Facebook не заработува. Facebook заработува од луѓето што рекламираат на Facebook. Да. Вие не сте корисникот на Facebook, вие сте производот што Facebook го продава. Како производ, вие сте еден од 2,2 милијарди производи. Вашиот профил е компрометиран. Во ред, Facebook има некои автоматски системи кои што ќе се обидат да ви помогнат. Дали се лесни? Не се. Дека се перфектно успешни? Не се. Познавам многу луѓе кои што со месеци се обидуваа нешто да направат, најмногу што постигнаа и тоа еден или двајца да ги избришат профилите. Едноставно да ги уништат профилите за да не може некој да ги злоупотреби. Познавам само еден кој што си го врати профилот и тоа со лични контакти и телефонски преку еден друг трет човек за да најде физички човек некаде во Facebook да реагира. Автоматите на Facebook не се направени толку да истрчаат во ваша помош. Да. Самиот Facebook вели, ние не одговараме за содржината што вие ја внесувате там. Ова е социјална мрежа. Yes. Ние ќе направиме се што е во наша моќ да го модерираме како содржина, но модерирање не е гаранција дека ништо лошо нема се случи. Господине Божитар, ние таман се залетавме, ама времето помина. Ке се видиме следна прилика, ке се имаме оваа соработка и се разбира во сите оние сегменти каде што треба да им укажеме на нашите гледачи, тоа и ќе го правиме што се несува до дигиталниот свет, до интернет и се она што е нивно веќе секојдневие. Благодарам многу. Благодарам.